Old school, толку се old school што загубија боја. Само една боја имаат. Ова уште покажа знаци на живот. Другите... А кога помова најдолго оставима билеш? Другите се, не, ова имаме црвено, ама само едно црвено е тоа. Да, ама... Да, но тука веќе имат понека боја. Не, овие се сите пак онака две боји останале, шо? Чека да страна по новите апарати. Full color!